Почитувани гледачи, добро вечер и повторно добродојдовте во музичката емисија насловена како Вековни ноти. И за секој почеток се разбира музички поздрав, останете со нас. Почитувани гледачи, задоволство ни е да го представиме и нашиот вечерашен гостин. Тоа е господинот Дане Данев, кој што има убава музичка приказна во оваа емисија. Добро вечер уште еднаш. Добро вечер. Да ги поздравам прво гледачите на ТВ Ирис и да им посекам угодна вечер. Да не гледат и да не слушат. Господине Данев, првото прашање, се надевам дека ќе го отвориме тефтерот на твоето музичко богатство. Естраден музички уметник, повеќе години и децении, во Македонија се разбира и пошироко. Откаде таа дарба и кои ти ја подари? Штипјани добро знаат за твојата фамилија. Врати се на тие млади денови. За твојата фамилија. За дарбата што се однесува. Дарбата, јас мислам дека иде од прво од Господ, а после ја пренесува
преку нашите родители. Мојата фамилија беше музикална фамилија, поготово татко ми, Љупчо Манев, Данев. Од него ми е тие почетни чекори музички, како да ги кажам, и така, како младо момче. Знаеше да свири? Да, он свиреше на прим, на контрабас, на тамбура, на повеќе музички жичени инструменти. Да. И беше надарен во гласот, нели? Нормално си пееше многу убаво. Он е исто од музичка фамилија. Да. Фамилијата му се... Твоите баби и дедовци исто? Па да, баби, дедовци, чичовци, војковци. Морам да ги подсетам, Трајко Кемичиев беше прв братучет. Да. Мице, професорот Јорданов, професорот во средна музичка, исто така братучет, па они знаеа да се соберат и да си направат седенки многу убаво. Сите свиреа и пееа. Понекогаш ке пеат, па ке се позаплачат малку. Песмата ги разплаче, па ке ги развеселе и така. Не само твоето потесно семејство, значи и пошироко. Да. Музичка линија имавте сите свое време. Да, па ние да кажам дека сите во фамилијата сме музикални. Дане, твоите први музички чекори, колку што јас се сеќавам, ги започна во културното метричко Македонка или како што популарно ние знаевме да го кажеме Куд Македо. Беше член на она мексиканската група, ако добро се сеќавам, беше наречена како маријачи и одличен тенор, пејач на забавни мелодии. Тие први музички чекори своевремено во твојата младост? Да почнем така, ете ме препознаа како некој талент. Дека има можност да се соработува со нив. И јас како млад, тогаш имав 17 години, се запознав со Спиро Ренџов, со Патклиев Петар. И тука беше, они беа како посредници, нашиот така наречен диригент Киро Стоев. Да. Он беше капелник, што викаме ние. Точно, да. И така почнавме да спремаме некои песнички од маријачи. Тие песни беа многу успешни. Пеевме како трио, некогаш квартет. Имаме снимки, снимано за радио, телевизија Скопје во тоа време, и за телевизија и студиски снимки повеќе. А иначе настапував и како вокален солист при Куд Македонка на многу свечености и концерти. Да. Штип Македонија и надвор Македонија. Да. Па надвор од Македонија не сум бил, меѓутоа тука во Македонија. И забавниот дел не го заборававте, не само мексиканските песни. Да. Па јас пеев која че е потребно забавна песна да се отпее, јас ја пеев тогаш. Која беше потребно да пееме маријачите, спремавме и многу бевме успешни. Да. Почитувано гледачи, следува музичките рефрени заедно со нашиот вечерашен гостин Дане Данев. Las
Господине Данев, да го продолжиме нашиот музички разговор. Понатаму твојот времеплов е богат, да почнеме поред. Твојата прва музичка група, ако добро се сеќавам, беше Златни струни. Со кој состав започнавте и колку време бевте активни на Штип и Штипско? Па види да кажам, уште пред да се стори таа група, да се направи, јас пеев поигранки, дали рековме со Кут, Македонка, игранки, матини, а и таму вамо. Меѓутоа, испадна спонтано да се собереме со пријатели мои, другари, тогашни. Радко Бојаджиев беше еден од тие, Мијалче Топрклиев, Ефремов Мијалче, Ринго Јорданов. Тоа е првата постава? Ринго го викам, иначе Ристе Јорданов си Да. ние си го викаме Ринго. Да. Тоа беше првата постава на Златни струни. Како менеджер на групата ни беше Митко Хилјадников. Та у театарот работеше? Он работеше волонтерски, мислам, у театарот, а инаку работеше во Звезда. После тоа следуваат уште две групи кои што си члени. Да. Беа тоа групите? Па повеќе групи Томи беа. Томи и групата да, Стибо. По распадот Персоналниот дел да го кажеш? По на тие две распадот групи? на Златни струни ние оформивме на друга група, во која група, мислам, членува јас, Дане Данев, Мијалче Топрклиев исто, Мице Јорданов, кој го посетив брат на Славче Јорданов, Мице Јорданов, значи, и имаше уште еден член, Тошо Улјански. Да. И он беше како гитарист. Таа група се викаше Доми Томи. Да. Исто групата настапуваше концертно, за концерти. Тоа време беа популарни концертите. Значи, ама таа група се одржа многу малку, многу кратко време. Така да имавме некој добар успех, меѓутоа Мице потоа отиде во Биз Без група и така да се растурив. Тупанџија и нестрекно почна некаде во тогашна во Србија. Ставач загина во таа сообраќајна несреќа со возовите, што Да, беше. да. Инаку беше талент. Он беше извареден Одличен бубњар, бубњар, да, тапанар. извареден Поточно тапанар, кажеме, да. понаше. Да. И добар музичар беше. Почнемо гледачи уште една убава композиција од нашата музичка група Штипјани, се разбира фолклорни рефрени, а потоа следуваат реклами. Останете с нас.
Господине Данев, еве повторно се вратиме на твојата музичка фамилија. Твојот брат Трајче Манев, исто одличен тенор, одличен музичар, кој што своевремено настапуваше на Макфест, дури и победи со една емисија, ако не се лажам, беше осамен. Дали е се уште присутен на музичката сцена во Македонија? По Макфест, после Макфест свиревме заедно. Мислам и пред Макфест свиревме ние заедно со Трајче. Меѓутоа, после тоа, кога отиде в Скопје, он поредко се бавеше со музика и така да понекогаш испаѓа со некои стари негови снимки на телевизија. Кој беше композиторот на песната Победничка осамен? Композиторот беше брат ми. Он е кантаутор на песната. На песната. И негов текст. И негов текст, и музика. И... Да. Дане, ти као пејач и гитарист имаш повеќе снимки, поточно повише спотови на македонската радио и телевизија. Во кратки црти за тие спотови? А како да ви кажам, ние тие спотови ги имам правено со групи кои во меѓувреме работевме со тие групи, со таа една група, например, со Борче Јованов, со Јаблан Стефановски и јас, тројка бевме, имаме снимено 2-3 песни за, односно спота и песните се снимени во радио телевизија Скопје. Потоа со Македонка имам снимано многу спотови, песни, индивидуално јас што имам своји спотови направено. Например, како имаше една песна, се вртеше доста време на Ирис, тој спот Срце стаклено. Има едно 5-6 спота тука што се надевам ќе продолжиш со тие спотови. Тоа не, видиш, тие спотови сега за сега видиш како е ситуацијата со нашата музика, моменталната ситуација. Да. Имаше малку застој. Со друштвото? Со замп нешто имаше таму, некои проблеми кои не беа потребни воопште. Не го оправдува друштвото? Не го оправдува, ама добро, види да ти кажам, тие автори што се собрале таму и што во тоа, што ја донеле таа одлука, за мене не исправна затоа што не се само тие автори. Да. И имаме во Македонија, па да не претерам, можда преко 100-200 автори, повеќе автори, ја не сум ги бројал колку члена сме таму, меѓутоа тоа испадна. Така да... На толку фолклорни фестивали и забавни програми, штета е да нема македонска музика. Ја, например, сега имам 12 песни и 12 спота спремни се, што можам да ги дадам и да ги приемам во секое време и да се вртат. Меѓутоа, ситуацијата е таква. Да. Каква е сега моментално, па ќе видиме натака што ќе биде, како ќе биде. Почнемо гледачи, го продолжуваме музичкиот разговор, но пред тоа една убава македонска народна песна Ступјанка. Zrčeliko
Господине Данев, го продолжуваме нашиот музички разговор. Секојаш истото прашање до сега, барем за сите на мои гости, твоите музички планови во иднина. Поточно, продолжуваш ли се твоите пејачки и композиторски дејности? Јас како што кажав пред малку, значи, тоа знак дека продолжувам и дека работам се уште со творештво. Меѓу време, додека се решат овие некои проблеми што ги рековме, да ќе видиме натекај што ќе се деси. Музичарите никош не одат во пензија? Да, музичарите ние пејки си одеме. Да, тоа е точно. Само да кажем дека во Македонија нашата работа не е воопште верификувана, вреднувана. Нашите музичари, односно естрадни работници, уметници да ги речам, ние едно време ги викавме страдни уметници. Страдни. Немат многу права и немат со закон некои работи решени. Што треба тоа да се... Перспективата не е сигурна. Перспективата не е сигурна, а јас сум бил повеќе во странство, таму е тоа се регулирано, со статус, со све. Во некои добри времења ќе... Тие времења ние дали ќе ги дочекаме, меѓутоа и пожелувам на младите генерации да не бидат како нас, него да ги имат сите своји права што исследуват. Господине Данев, моје лично прашање, дали размислуваш за тој твој богат музички живот да направиш една собствена монографија и сета таа музичка содржина да ја ставиш меѓу две корици? Види да ти кажам... Еве идеја да размислуваш за тоа. Како идеја, таа ми идеја доаѓала. Прифатлива? Прифатлива ми е. Па се надевам дека ќе пробам да направам чекор таков. Да се овековичи. И треба. Очекуваме да го направиш тоа. Како, например, ти шугарих томови си дава. Почнемо гледачи повторно нова песна, останете со нас.
Господине Данев, во својот музички развој своевремено си председател на композиторите, на поточно на естрадните уметници на источно-географскиот регион. Како работевте, колку работевте, што постигнавте и дали си задоволен од тоа твое председателско место? Па види, ти кажам, Митка, ние, пошто сум ја меѓу првите членови у естрада, зачленет, штипјанец, како естраден уметник на Република на Македонија, значи естрада на Република Македонија, покасно тоа беше Сојуз на естрадни работници на Југославија во оквир на Македонија. Да. Па веројатно по некои заслуги или они си знаат таму. Да. Тука беше Марио Липша, тука беше Сариевски председател. Докажени музичари, Докажани пејачи. музичари и така да падна да бидам јас председател. Бев одбран како председател на естрадните работници на Македонија за Источна Македонија, Да. а член во извршниот совет на председателство на Сојузот на Македонија за естрадни работници. Во прво време требаше да се реше нашиот статус и тоа со бенефицииран стаж. Меѓутоа не успеавме. Времето си минеше, дојдеа од 90-те години и више тука естрадата не можеше да функционира. Југославија се растури у тоа време. И така да тоа остана питање отворено. Тоа треба да го решат сега моментално тие Што е вода таа проблематика? Што е вода таа проблематика. Ја не знам дали постои естрада сега уопште. Секако дека постои, но колку работат... Колку работат, што работат резултати не гледаме. и зошто работат, не знам. Да. За овие Почти, 25 години требаше нешто да направат. Почитувани гледачи, и повторно убава песна се разбира од нашиот македонски крај.
Господине Дане, едва и дочекав да го поставам она прашање што на мене ми е драго во овој наш прашалник. Повеќе пати имаше прилика да патуваш со брод, да музицираш и да ја прошите Европа, па малку и пошироко. Како комуницираше со тие кои што беа гости во бродот и така натаму, каков репертоар бараа и колку вие успеавте со твојата музичка група да ја остварите тие планови? Па и да ти кажам, тоа се фактички крстаречки бродови, ти се огромни бродови моментално, можда по 7-8 илјади луѓе се. Вечерна свирка имавте или дневна? Вечерна свирка, свиревме по 4 сата на вечер, некош 3,5, па мислам така. Инаку патувањата беа секоја година по 7-8 месеци ангажман. Задоволни си? Па, како да Бродското кажам... патување не завршува, нели? За сега? Секоја работа си има и убавини и лоши страни. И лоши страни сега. Тоа е добро што таква ни работата на нас, со музика се занимаваме. Ке речат некој, знаеш, таа се... Точно е тоа, ама шетањето е еднаш, само ке идеш, ке видиш и ако ќе почнеш да го одеш секоја година по 8-9 месеца, да не се наоѓаш со своите, твоите домашна фамилија, тогаш е така натаму. Тешко. Тешко, точно. Тешко е. Мислам, у последно време не приметувам ни каде сум, ни што сум, затоа што сум многу пати бил таму. И повеќе се ангажирам со работата, навеќе се отсвириш. Смештај имавме безбеден секогаш, авионски карти за таму ваму, затоа што некојаш треба да патуваш до Рим или до може и преку океанот и така да... Од финансиски оддел си задоволен, нели? Па, види да ти кажам, нормална ствар дека ќе бидам задоволен, затоа што таму се плаќа према онака како што треба да се плати еден музичар. Точно. Затоа и често патите бараат... Па добро, јас веројатно сум докажен таму кај моите менеджери, тоа се странци. Не се сомневаат во тебе. Не се дека нема да има добар репертоар. Секогаш сум поканет и мојата работа извршувам. Македонската песна е застапена во твојот репертоар? Па е застапена, да знаеш, и тоа кога пеа македонска песна, веројатно, затоа што сум си и јас македонец. Имено тоа. И затоа што си ја сакаме наша Македонија и песната, па ја пееме со жар. А чим ја пееш со душа и од душа, тоа народот препознава, па ако сака нека биде и кинес. Знае да го цене. Знае да го цене и секогаш сме имале најповеќе аплауз на тие наши песни. Господине Данев, полека, сигурно дојдовме до крајот на емисијата. Ние сите во студиото ти посакуваме долги музички години, повише патувања и не го забравиш Штип. Штип јас никош не сум го забравил. Нема тоа се случи. Ни Македонија, ни Штип. Да. Јас секој живеам со Штип и со Македонија. Дане Данев, уште еднаш благодарам. Благодарам. Почитуваме гледачи, тоа беше се што ви подготвивме во оваа музичка емисија Векови ноти. Се разбира, се гледаме наредната недела со нова музичка премиера.